Онлайн пазарување. Онлайн пазарувањето е едноставно, како што си букирате хотел или нарачувате нешто онлайн. Истото правете го само преку апликацијата, ако сакате да си ги добиете придобивките кои самата платформа ни ги нуди. На почетната страна одите во пребарување. Одбирате кај кој трговски партнер ќе пазарувате. Пример, Booking. Стискаме на трговскиот партнер, пазарувајте онлайн сега. Не префрла на нов браузер. И како што сте букирале до сега, направете го истото само преку платформата на MyWorld ако сакате да си ги добиете бенефициите што платформата ни ги нуди. Секој е добро, се гледаме во следното видео.